Денеска е Велики четврток, ден од кога започнуваат последните подготовки за достојно и христијански со радост во кругот на семејството и пријателите да го дочекаме големиот христијански празник Великден. Денеска сите домакинки уште рано наутро пред изгрей сонце вапцаа по три црвени јајца која символизираат крвта на Исус Христос. Во Битола е обичај со првото јајце децата да се погалат по лицето за да бидат црвени и здрави во текот на целата година, а потоа јајцето се става пред икона. Великден е пропратен со многу обичаи и во нашите краишта има голема традиција. За тоа со кои обичаи се прославува Великден во битолските семејства ги прашавме нашите сограѓанки. Да вапцаме едно јајце за на иконата и другите ќе вапцува ќерка ми, таа на работа, јас му ја сварам и ќе вапцуваме јајце. Таа ќе ја вапцувам, таа многу убаво ги вапцува и не се ја оставам. А петок, мили брод или козинјак ке месам, како што е и обичај за Великдено. Јагнешко не јајме, ке јајме пилешко, не ќе тјагнешко, по младите. И така ќе прославиме. Да, рапсувам по четврток, утре, по две-три јајца. Некој сите ги рапсувам, некој по сабота. И толку. Така, други обичаи во вашето семејство, дали има за Великден? Собираме за ручек. Фамилијарно сите. Да, да, во 4 сатот. Така, кои се другите обичаи кај вас за прославување на Великден? Имам доста обичаи, мислам, се води в црква, за, обшто за Великден, така. Се води в црква, мислам, се правиме трпеза, обавезно јагне, печено, салати и све го прославуваме од срце, со цела фамилија. Кои други обичаи ги има во вашето семејство за прославување на Великден? И еве, што ќе се најде на вашата великденска трпеза? Јагнешко, свинско и така, јајца црвени. Големиот христијански празник Великден исто така не може да се замисли и без декорација на домовите. Во последните децении како украс се јавува зајачето, а тука и декорацијата со украси од вештачки јајца и шарани во различни бои.